Како и секоја година, Пелистер повторно полн со туристи. Одличното време, но и снежната покривка, причина плюс љубителите на зимските спортови да го посетат Пелистер. Во овие празнични денови, но и секако додека трае зимскиот распуст, на Пелистер може да се забележат туристи, како од Битола и од околните градови, но секако ги има и од соседна Грција. Скијачкиот центар е целосно екипиран за непречено и безбедно функционирање на ски терените. Спроведени се редовните технички подготовки и активности за непречено одвивање на новата скијачка сезона. Извршено е обележување на постојните патеки, а скијачките терени се подготвени со помош на машините за подготовка на скијачките патеки. Веќе од викендов во функција се ставени двете жичарници и ски лифта во ски центарот Копанки. Во овие празнични денови можат да се забележат бројни гости од Битола и од околните градови, но и од странство, кои велат дека Пелистер нуди одлични услови за зимски спортови. Одлични, моментално условите се добри. Малку ламничко, температурите се ниски овие денови. Ама стазата е добра, малку сонцето дава како, да е малку потопло, ама... Океј. Доаѓаш често овде на Пелистер? Па, се трудам во годината неколку пати, 3-4 пати барем, да бидам тука. За да искам добро, квалитетно. Уове супер, мислев полано, ќе видам ата мане. Доаѓаш често? Доаѓаш често? Не, годинава првпат. Викендов не бе викендов. Зафатени со Божиќ. Така со оглед на условите планирате да доаѓате почесто? Ако држи снего, може и секој ден да се иди. Убо е. Снегот таман изгледа дека е. Еве добро е ова година, на време дојде снег. Убав ден гледате, прекрасно, малку е ладно. Но тоа ќе го држи снегот. Доаѓате често? Да, секогаш кога има можност за скијање тука сме. Битолчани тоа не треба. Одлично. Не со години не сум бил на Пелистер како дете, веројатно кога сум доаѓал на екскурзии и така натаму. Сега со фамилија и со мојово дете. Многу убаво, ни се погоди време во сончево, ладно е, ама па така треба на снег и на во зимно време треба да биде. Ладно ли бареме убаво сонце, има многу снег за радост за децата, како ништо друго. Планирате и да поскијате или малку да одморите на Пелистер? Па јас искрено не сум скијал 15 на години, ама не дека не сакам да скијам, сакам. Веројатно утре или заутре ќе земам и јас ски опрема, ќе изнемам. Сакам малиот да почнам да го учам да скија, пошто скијањето е многу убав спорт, мислам. Ако сакал, може и да борда понатака, али први мислам дека треба да научи да скија. За бордање се супер, ама пред 2 дена беа уште бувај. На подевел снег поуба се борда. Доаѓате често тука на Пелистер? Секој ден. Делник празник тука сум јас. И годинава ќе важат истите цени на ски билетите во ски центарот Копанки како и минатата сезона. Сезонскиот билет е 4000 денари, дневен билет чини 300 денари, тридневен 600 денари, а билет за едно возење со жичарница чини 100 денари. Исто така, викендов започна ски сезоната и во скијачкиот центар Нижополе. Каде од оваа сезона, љубителите на зимските спортови можат да уживаат и во ноќно скијање.